Кривичната пријава за Елчека, која од Чикаго ја стресе македонската политичка сцена со нови прислушувани разговори, се пресели поблиску до неговото родно Турин. Далеку од новото место на живење преку океанот, чевското обвинителство доби надлежност да го гони за две кривични дела. Неовластено прислушување, тонско снимање и неовластено снимање. За двете дела предвидена е парична казна или затворска казна до една година. Содржината на кривичната пријава поднесена од МВР се однесува на едно лице кое со адреса на живење во кичевското село Турин, но дека кривичните дела ги извршува од Чикаго сад, каде преку неговиот Facebook профил Елчека неовластено објавува снимани материјали. По проучување на наводите во кривичната пријава, констатирано е дека стварно и местно надлежно за постапување е основното обвинителство Кичево, поради што пријавата е проследена во ово обвинителство. Обвинителството уште во петокот испрати барање за меѓународна правна помош со кое бара податоци за Елчека, но и побара до надлежните институции во САД да преземат законски действија за да спречат понатамошно објавување на бомби. Но тој постојано отвара нови профили. Последниот се појави на само 20 минути, откако обвинителството објави соопштение дека ќе го гони. Нова профилна слика, малку пријатели. Но кога се очекуваше дека тука ќе проложи таму каде што застанала предходно, овој профил го снема на Facebook, а остана само порака дека содржината повеќе не е достапна. Предходно па користеше други два профила, од кои едниот повеќе го нема, а другиот нема објавено бомба од четвртокот ноќта.